Гласачките места веќе се отворени во Ѓорче Петров и Дејан Трајковски. Дејан, повели со информациите. Добро утро, Билјана. Локалните избори можат да започнат. Екипите на Канал 5 се веќе на терен, се наоѓаме во основното училиште Мир Чаце во Ѓорче Петров. Според она тука што го видовме, изборите започна без никаков проблем. Се отворија само што се отворија избирачките места и граѓаните веќе можат да дојдат и да си ја исполнат граѓанската должност. Втор пат веќе избори се одржуваат во време на пандемија под посебни протоколи за заштита на луѓето. Она што е ново досега и непознато за граѓаните, односно со тоа што не се сретнале досега на ниту едни избори, е воведувањето на фингерпринт апаратите, каде што биометриски граѓаните ќе се идентификуваат пред да застанат позади параваните. Но секако повеќе за тоа ќе слушнеме од Крсте Треневски, кој што е заменик председател на избирачко место тука во основното училиште Мир Чаацев. Добро утро, господине Треневски, добре дојдовте во вестите на Канал 5. Како ќе се одвива целата ситуација околу фингерпринтовите, како граѓаните ќе се идентификуваат? На почеток можам да кажам дека не е заболижена на почеток при отварањето никакви нерегуларности. Ќе се одвиваат по посебни протоколи за заштита на граѓаните од COVID-19. Не е ништо моментално, е новост фингерпринтерот. Ќе се идентификуваат со отисок, тоа и продолжуваат понатаму да си го да гласаат. Кажете ми дали имаше доволно време за обука за тоа што еве новина е во држава фингерпринт на избори, дали имаше доволно време за обука за оние кои што ќе ја спроведуваат идентификацијата? Па мислам дека имаше доволно време. И мислам дека ќе се снајдеме. Така колку време траеше обуката? Па траеше од 3 до 4 часа, нас не викна 3 пати. Така. 3 дена, да. Беше доволно се спремите? Па мислам дека беше доволно, да. Така, повторно имаме избори во време на пандемија, кои се протоколите, на што треба граѓаните да внимаваат? Како до сега, така и од сега. Треба да се внимава, да нема турканици, да се запази редот, и секој ќе може да си дојде да си го изврши неговото гласачко право. Во однос на фингерпринтот, на пример, граѓанинот доаѓа и како оди целиот процес? Еве да почнеме малку хронолошки. Па да, доаѓа исто како досега, прво се представува, се најавува со лична карта или со пасош, со која може да се идентификува, и потоа доаѓа на апарачето за фингерпринт, каде што се најавува со отисок на прстот. Потоа продолжува понатаму да си земе ливчиња и да гласа. Има ли оваа година прскањето на прстот и слично? Па не е моментално задолжително, бидејќи идеме со фингерпринтерот, податоците се внесени внатре, ги има од секој граѓанин, и тоа во случај ако не работи фингерпринтерот, се продолжува по старото. Кој раководи со фингерпринтовите? Со фингерпринтовите раководат председателите на избирачкото место и јас како заменик. Ви благодарам за гостувањето во вестите. Инаку се гласа во 80 општини, а ќе гласаат во Македонија 1.824.863.000 гласачи. Тоа се сите информации во моментов. Екипите на Канал 5 и понатаму ќе бидат на терен. Во текот на целиот ден ќе ги информираме. За сега толку од мене. Повторно се гледаме во 8 часот со нови детали околу изборниот процес.